Господин Митровски, Сдруженијето Билка се залага за, ке се залага за целосна за употреба на канабисот, освен за медицински, за рекреативни цели. Како планирате да го постигнете тоа? Па необходно за да дојдеме до крајната цел, до една од главните цели на Сдруженијето за декриминализација на канабис Билка, се разбира, се необходни законски измени, измени во кривичниот законник и делумно измени во законот за опојни дроги. Нашиот првичен план е преку собирање на, преку користење на греганските методи, односно собирање на потребните 10.000 подписи, да предложиме предлог закон, во, односно законски измени на посочените законски решенија во Собранието на Република Македонија, а оттаму нормално да ги презентираме законските измени, а оттаму секој пратеник од 120-те избрани кој смета дека треба да поддржи таа иницијатива, да поддржи. Се разбира, пред тоа мора да имаме содржајна кампања, подигање на свеста на јавноста, работење на посочување на позитивните импликации медицински од употребата на канабис и за сето тоа да финишира со законска процедура. Колкави мерки има од сегашните закони што се за опојни дроги за користење на марихуаната за рекреативни цели? По сегашните закони користењето на марихуана во рекреативни цели е забрането, не е дозволиво. Доколку користите марихуана во рекреативни цели, тоа го правите сам, сте прекршочно одговорен по член 20 од Законот за прекршоци против јавниот ред и мир, односно дека конзумирате наркотици, и санкцијата би била прекршочна доколку постои позначајна количина на канабис, тогаш дека имате и кривична одговорност. Видете, првичниот закон кој беше донесен беше релативно лошо законско решение, ни како индивидуи тогаш бидејќи не бевме здружени и тогаш реагиравме. Добро е тоа, позитивно е тоа што конечно се дозволи да се користи канабисот во медицински цели, но првичниот закон имаше премногу услови и мирисаше на наместен тендер. Јас така го велам. Значи, мирисаше на тоа дека ќе можат една-две фармацевски гиганти во Македонија да го произведуваат и толку. Подоцна, како и нивото на ТХЦ кој беше дозволено, беше прениско, односно занемарливо. Настапија измени кои корегираа дел од овие недостатоци, меѓутоа крајното решение за кое што ние се залагаме ќе биде да секој еден може сам да си произведува за себе канабис во медицински цели, со тоа што не би ја исклучиле државата од одредена форма на контрола.